Почитувани граѓани овде присутни, почитуван амбасадоре Бејли, почитуван мој драг пријателе господине Руси, господине Фатмир, кој што презедовте оваа значајна одговорност овде во нашата земја на еден ваков бренд кој што ни доаѓа во Македонија, почитуван градоначалник на Карпош, директор на Агенцијата за храна и ветеринарство, драги гости, почитувани претставници на медиумите, дозволете од името на мојата земја да посакам добро дојде на KFC, Kentucky Fried Chicken, овде во Македонија, американска инвестиција која што истовремено потврдува дека нашата земја е навистина во вистински правец. Одлуките на ваквите компании да се донесат во земји како што е Македонија, сами по себе се потврда дека земјата е во вистински правец. Тоа влијае врз одлуката која што ја носат да инвестират. Знам дека се работи за план за отварање на десетици вакви прекрасни локации овде во Скопје и во Тетово денеска се отвараат, но ширум Македонија ќе продолжат да се отвараат. Мојата земја е исправена на 30 септември пред многу сериозна одлука, така да бројот 30 убаво не поврзува, знаејќи дека на 30 септември ќе добиеме шанса да бидеме и членка на НАТО, 30-та земја членка на НАТО, а еве не и 130-та земја каде што Kentucky Fried Chicken инвестира, така да бројката е многу убава, благопријатна, а знам дека и содржината на квалитетна храна за нашите граѓани од денеска е секако збогатена. Оваа позната компанија навистина претставува голема одговорност и за нас во Македонија, да буквално изразиме и почит и внимание за сериозноста на одлуката која што е донесена. Јас сум убеден дека нашите граѓани ќе уживаат во прекрасната пилешка храна. Лично сум љубител на пилешката храна, ќе бидам и лично еден од вашите гости на KFC овде во Македонија. Дозволете од името на граѓаните на Република Македонија да ви посакам добре дојде во Македонија, да ви посакам можност да создавате профит, да ги вработувате нашите граѓани, но пред се да им понудите квалитетно пилешко, кое што секако е брендот кој што го носите заедно со вас. Мене ми е драго што ова претставува американска инвестиција. Соединетите Американски Држави се голем пријател на Република Македонија, а уште повеќе ми е мило што господинот Руси и Фатмир се исто така наши граѓани кои што живеат години и години во Америка. Фамилијата Руси е една од големите инвеститори во Америка со огромни недвижности и со оваа ваша инвестиција овде во Македонија испраќате порака дека враќате дел од вашиот капитал овде во Македонија, дека си ја сакате Македонија и дека ја испраќате пораката секако до сите други останати наши деловни луѓе кои што ги имаме и во САД и насекаде во светот, да не ја заборават Македонија и барем дел од својот капитал да го инвестират овде во Македонија. Ви посакувам успех во работењето, многу среќа, задоволство, плежер, пред се, се разбира, а ние знам дека граѓаните на Македонија ќе уживаме во прекрасната храна која што ќе ни ја понудите. Благодарам. Работа да имате сите. Фала, фала многу.